ова е извор или јадро во подрачје на балканскиот рис, од каде сите оние млади рисови кои што ќе се родат тука, понатака си бараат своји територии на различни места, или на север кон Шар планина, на исток кон од Буковиќ па понатака во заштитеното подрачје Јасен, или на југ преку Стогово, Караварман, можеби Јабланица, па и во соседна Албанија. Би кажал дека ајде до моето пензионирање би сакал да има, не знам, например, повеќе од 50 возрастни единки, да кажеме 70-80 единки, што би го довеле балканскиот рис на една поголема, подобра категорија во однос на Светската унија за заштита на природата. Сега е критично загрозен и доколку дојде, например, неговата популација да биде загрозена, би биле премногу среќни. Иако звучи, нели, малку неатрактивно, непопуларно, меѓутоа ете доколку популацијата биде од критично загрозена на загрозена, би биле среќни. Значи, ние сме тука веќе, можам да кажам, 17, 16 или 17 година во Националниот парк Маврово и заедно со помош на метод на фотозамки поставуваме заедно со паркот фотозамки на многу локации низ паркот, неколку се и надвор од паркот. Меѓутоа, сметаме дека од прилика 40 до 50 единки би требало да има во Западна Македонија, Источна и Северна Албанија и можеби една-две единки на Косово. Пробуваме да сватиме која е популацијата во ова најзначајно подрачје за балканскиот рис, значи кој е бројот и која е, уште поважно, густината на рисови на 100 км квадратни, бидејќи ти имаат големи територии, не интересира од прилика колку рисови би имало на 100 км квадратни, со цел да можеме да видиме и во однос на цела држава, или поточно Западна Македонија, за кој број станува збор. Но исто толку важно е да видиме и која е тенденцијата, тоест трендот на популацијата низ сиве овие години, дали се намалува, дали се стабилизирала или дали почнала благо да расте. Be careful, man. That's a half an hour work. Yeah. Wildcats! Oh my god. Just open them. The wrong type of cat. Open them widely. Рисот е ловец, 100% од исхраната му е со месо и главно се храни со срндачка дивеч, значи срна. Доколку нема доволно плен, тоа значи дека една единка има помали шанси да преживее, бидејќи ќе треба многу повеќе да талка. Особено негативно влие на мајка која што пробува да ги одгледа своите млади. Меѓутоа, од неодамна имаме сватено дека не е само тоа главниот проблем, дека успешноста на ловот е, да кажеме, критична, туку и колку од тој плен што ќе успее рисот да го улови, останува само за него, колку го дели со другите жители на шумата.
Тоа се така наречените мршојадни животни, како што се, например, дивите свињи, мечките, лисицата, куната, би ги спомнал. Тука и дивите кучиња, кои што исто така влијаат, да кажеме, негативно од тој аспект и предизвикуваат, да кажеме, вознемирување на некој начин во исхраната на балканскиот рис. Многу шири бе оваа последника. Шири, ама овде ако се стави, мислам дека ќе се фати овој дел кај што било дали животни. Не знам тамо дали од другата страна. Они чекај држа. Не знам, тоа ма те спушта после. Лепо ова стварно луцо. Чекај, види тоа дали се повлекува ово лесно ако ќе озад. Не ги научуваме. Не сум баш практични. Затегни го сега до ваму прво. Чекај само да... Турист нека шо. Добра вака. Со ќе моча сега изгледа. Шо е со кученце? Шо направи, бе? Сериозно, госте? Еј. Стварно го става, бе. Еј, јас сум. Абе, помина еден со дачија сега бела и остави куче овде, кај вас во ловиште. Кај раскрсницата за тресонче и селце? Да, право. Појма немам, не видов ни регистрација, ни ништо. Па не знам дали има поента да доаѓаш, затоа што овој отиде одма. Тука се мота, да, остави, баш сега. Кај да се јавиме? Ајде, па одма јави ми се после. Ајде, чао. Виде ли ова, бе? И шо? На тоа ќе остане се. Чекај да видам. Од општина имаме од некој број? Па не знам да видим од овие, никога знаат од ловчуварија. Дебар немам од општина, ама сигурно ќе ми најде ловачувар. Знам како ќе кај отиде бе. Немам појма кај отиде. Затоа рез да по пат почна да трча по нив. Едно беше ли повеќе? Едно бело такво. Една од индикациите е дека популацијата на кучиња се зголемува во текот на овие години. Значи од 2008 до 2021 ни е последната сесија со фотозамки таква интензивна, еве оваа година повторно почнавме, меѓутоа се уште немаме резултати. И тоа ни укажува дека популацијата на кучињата се зголемува. Не за многу, меѓутоа сепак има еден нагорен тренд. Тоа е една голема индикација за тоа како уствари општините се справуваат со овој проблем и дека е тој се по актуелен проблем. Знам дека многу голем фокус се става на урбаните средини, поготово градот Скопје, меѓутоа ете во руралните средини и во националните паркови тој проблем е исто така присутен и тоа на големо ниво, бидејќи многу несовесни граѓани, например од урбаните средини, доаѓаат и едноставно ги оставаат тие кучиња со кои што не можат нели веќе да ги чуваат или едноставно немаат материјални средства да ги чуваат, ги оставаат токму во овие природни средини за да се снаоѓаат едноставно. И тоа е нели голем проблем не само за дивечот што живее тука, туку и за самите кучиња, бидејќи едноставно
се соочени со нови услови, се соочени со нови огромни предизвици, голем дел од нив угинуваат, бидејќи стануваат или нели плен на други кучиња или едноставно се заболуваат и едноставно умираат. Тоа не е само проблем на дивечот кој што живее во паркот, на дивите животни, туку и на самите кучиња. There's a fox? There's Yeah, a there's a fox. Yeah, there's a fox. So you can see that. When was the dog last seen? So this is in 11:24 p.m. and then the fox, like 10 minutes afterwards, Wow. Okay. comes. Yeah. Which really tells that the dogs are actually fed and they actually Yeah. left the site. So it actually also takes the food of the fox. It's not only As the well, eggs. as Yeah. well, yeah. You're right. Доколку ставам некаков си приоритет на целиот проблем, би ставил дефинитивно приоритет во сите оние општини кои што зафаќаат дел од националните паркови, одма да, нели, или во најкраток можен рок да направат одредени прифатилишта, дали да поднесат проект за да добијат средства или било како, да направат прифатилишта и одредени единки на диви кучиња кои што или подивени кучиња кои што ќе бидат заловени поготово надвор од руралните средини во одредени природни, да кажеме, живеалишта како што се шумите, да бидат едноставно ставени во тој стационар и едноставно да го одживеат својот живот во стационарот, да не бидат враќани повторно во природа, бидејќи едноставно тие и да се кастрирани сепак ќе имаат одреден ефект врз природата. Законот за благосостојба на животните главно ги предвидува проблемите и решавање на проблемите во урбаните средини, бидејќи тоа е нели актуелен проблем, се работи за луѓето, се работи за инциденти кои што секоја недела се случуваат, гледаме нели по медиумите дека цело време има некој инцидент кој што е настанат главно во урбаните средини и сметам дека одредени дополнувања на тој закон треба несомнено да бидат донесени со цел да се земат во предвид и руралните средини, бидејќи овие кучиња тука, кои што се во руралните средини, поготово оние кои што се среќаваат во природа, кои што се дури надвори од руралните средини, воопшто не се тангирани со тој закон. За таа цел сакаме да зборуваме со едни колеги од кои што работат на заштита и на мониторинг на рис од Романија, бидејќи сега таму е актуелен проблемот. Романија е дел од Европската унија и едноставно има и на некој начин е наложено да се справат со овој проблем, што значи дека едноставно би сакале да имаме уште една перспектива за тоа како овој проблем се актуализира и како се решава во други држави од Европа. We also identify dogs quite far from villages in the forest on touristic trails or footpaths or animal trails or This just was very not first helpful thing for we have us. an animal in the box trap, so Yeah. we had to go. That's why in the end, as I said, we have this legislation but it's not being implemented properly, so Yeah. in the end It's very, very it similar doesn't work here. that